И покрај тоа што пролетните мразови го десеткуваа родот на јаболка годинава, овоштарите од Преспа се задоволни. Велат, иако прогнозите беа лоши, солидно поминавме и не останавме без ништо. За разлика од претходно, кога мака мачеа со ниски откупни цени и кога индустриското јаболко се даваше за 3 денари, а сортните за 15, сега ајдаретот искачи цена на 25 денари, сортите на 30 денари и индустриското јаболко за 9 денари по килограм. И извозот е на задоволително ниво. Оваа година делови од Преспа имаше фатено од мразот, каде што многу беа мали приносите на јаболка, али во главном добро е. Не остана нигде без ништо, колку толку има. Цената моментално се движи 8-9 денари, што за разлика од претходните години е, мислам, релативно добро. За сега беше добро, околу 25 денари беше ајдаретот, преку 30 денари беа сортите, али за понатака ќе видиме што ќе биде. За каде извезувате? Па, повеќе држави. Србија, Бугарија, Грција, Чешка, Косово, Албанија, сегде. Кај што има простор, кај што се бара. Во Преспанскиот регион пред 10 години имало над 8000 вработени граѓани. Сега бројката изнесува околу 1800 до 2000, што наведува на тоа дека над 90% од преспанчани живеат од производство на јаболка. Сепак овоштарите велат дека целиот процес е макотрпен, а поисплатливо е кај оние кои имаат поголеми земјоделски површини. Кој како. Големи површини, големи трошоци се. А со мала површина тешко да се просперира, за разлика од некогаш таа поранешната Југославија, кога имаше доста приход, доста се земаше и сега тоа е тоа. Во најдобрите години овошките раѓаат и до 100.000 тони јаболка, но во последните години производството е намалено поради временските неприлики. Посевите не ги осигуруваат сите, бидејќи се скептици дека штетите реално се исплаќаат.